2 септември 2018 година, 14 часот и 30 минути. Во овие моменти, над Балканот, околу Словенија, северните делови од Балканот, потоа Хрватска, Босна и Херцеговина во црвена линија, значи во северните делови во Словенија можно и снег, Хрватска, Босна и Херцеговина изразено силно невреме со врнежи, грмотевици, некаде и силен ветер, налик на торнадо. Што се однесува за Македонија, во попладневните часови, северозападните делови, северните делови, нешто североисточните, централните делови, можно и Скопскиот регион, југозападните делови, да има локална нестабилност со локални врнежи и грмотевици. Тоа ќе бидат од преоден карактер, ова ќе се случува и во вечерните часови, можно и преку ноќта кон понеделник. Значи, можна е локална нестабилност на овие места каде што има зеленкаста боја, значи Скопскиот, северозападниот, северните делови од Република Македонија, североисточните делови од Република Македонија и нешто од централните делови на Република Македонија. Што се однесува за температурите, максималните до 35, 36 степени. Веќе од утре, па во текот на наредната недела ќе има променливо нестабилно време. И сонце, и дожд, и грмотевици. Подетално во наредните метео објави. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.